Да, почитувани, имавте можност да го проследите интервјуто со Борис Шарковски од Фондацијата за развој на локалните заедници, кој од Штип, која го направи колешката Виолета Кожинкова. Ви кажав сега, со дописната мрежа на Телевизија 24, ќе имаме можност да правиме интервјуа кои што доаѓаат и надвор од Скопје генерално, за тоа што да се, како оди тоа популарно, децентрализираме. Добро. Во овој дел многу се радувам за следното интервју кое што ни предстои, затоа што секој пат кога ќе видам успешно реализирани идеи на млади амбициозни луѓе, особено ми е чест и задоволство да направам интервјуа со нив, затоа што сметам дека посебно кога доаѓаат од областта на културата и уметноста, тоа треба секој пат да се истакне и тоа треба секој пат да се даде можност да биде прикажано на телевизија, со оглед на тоа дека ние телевизиите нешто помалку имаме чувство за културата и уметноста во последно време, со оглед на дневнополитичките настани. Но, ова морам да признавам дека темата која ни предстои во продолжение се однесува токму на младите амбициозни уметници од Куманово, кои го снимија 150 минутниот филм «Приказ» за време на пандемија и заедно со нас преку Zoom врска ги имаме Николај Павловски, режисер и главна машка улога, Марко Јовановски, режисер и споредна машка улога, како и Ивана Стефановска, главна женска улога. И во тој дел им посакувам добро утро. Како сте? Добро утро на вас и на вашите гледачи. Фала на прашањето. Одлично се чувствуваме. Така, благодарам. Марко? Добар ден, здраво до вашите гледачи. Подеднако се чувствуваме супер и многу ни е драго што ме повикавте на овој разговор. Ивана? Добро утро од мене, апсолутно чест е што сте гости кај вашата емисија. Се чувствуваме супер. Убав женски глас. И мене ми е кејф што сте, да, и мене ми е кејф што сте дел од и што прифативте вака порано да станете, се гледа одма кој станал ептен рано. Марко рече добар ден, така што сигурно е станат најрано од сите вас. Во тој дел. Дечки, може така да ви се обраќам, на ти нема да ви пречи ако ви се обраќам. Ви благодарам. Значи најавив дека доста амбициозно за време на пандемија сте одлучиле да снимате долгометражен, ама вистина долгометражен, нешто што и многу сериозни филмски екипи не на пандемија, туку и во нормални минутопски услови не снимаат, а тоа е 150 минути филм. Ајде да одиме со ред. Прво, дали може да ни ја представите екипата или да ни кажете нешто повеќе околу екипата, кои сте, што сте, знам дека сте 20-тина лица кои учествуваат директно во филмот и 20-тина лица во продукцијата, но ајде јас да не зборувам многу и да слушнеме од вас и да слушнат гледачите. Значи, јас еве ќе почнам. Ајде. Ние сме 20 луѓе, како што рековте, околу 20-тина, може би повеќе од 20 актери, аматери, кои што нели се интересираме и многу ја почитуваме уметноста. Дел од нас имат предходно актерско искуство, дел од нас немаат, прв пат се во ова. Меѓутоа, тоа и го прави процесот интересен. Што се однесува до продукција, да, исто така има околу 20 луѓе, значи се на се околу 40 луѓе од различни етнички групи во Куманово. И ние снимавме за време на пандемија, се разбира дел од сцените кои што се групни, бидејќи тоа беше општ голем предизвик, се снимани двајца еден ден, па двајца друг ден, а онаму каде што се широките кадри, таму е снимано пред да важи она мерка за собирање за 4 луѓе. Значи, гледавме да испочитуваме максимално колку што се може, да носиме маски, да држиме дистанца, заради да го снимиме филмот. Ние, особено јас, еве, например, јас 12 до 13 години се занимавам со аматерска глума. Одев во Скопје во детското драмско студио Детски свет на Магдалена Ризова Черних,
при МНТ, а сега при театар комедија. Со филм, јас и Марко се занимаваме скоро, тоест јас се занимавам две години, а тој повеќе од мене, аматерски филм. Так. Марко, бидејќи веќе некако и те најави Николај во своето зборување, кажи ми за ова искуство и нешто повеќе од она што Николај, например, не го сподели, а треба да биде интересно за гледачите на телевизија 24 за филмот. Па, например, делот од продукцијската екипа секако беа и некои од глумците и статисти во филмот, како во секој аматерски филм сите што работат носат повеќе капи. Друго што можам да кажам, моето искуство беше доста интересно, фасцинатно како успеавме, пошто веќином од луѓето што работат на филмот се нашите пријатели, дел мој, дел на Николај, и тоа беше многу интересно како за доста брзо време успеавме да ги споиме сите, и те остана до самиот крај работата. Друго што можам да кажам за мојата страна од филмска продукција е тоа дека јас тука почнавме заедно со Николај, имавме од прилика три скрипти напишено, кои што сакавме да ги обработиме. Едната пробавме пред две години, таа не беше толку захтевна како ова. Ја направивме со нула буџет и тоа беше чисто пробно да видиме што можеме да покажеме на други луѓе, кој е нашиот потенцијал, кои што ќе бидат заинтересирани да се работуваат со нас. И така успеавме да започнеме со продукција на овој проект, што според мене беше многу помочна со буџет овој пат и многу поинтересна. Да, ајде Ивана се убави од глас за нејзиното искуство во за нејзиното искуство во филмот, како морам да ви признам дека ова се исклучително за мене лично смотани водителски прашања, како стигнавте до филмот, но стандардни прашања, бидејќи тоа е тоа што ги интересира гледачите и што ја интересира публиката. Како Ивана заврши во овој филм? Па, со оглед на тоа што јас и Николај пред се сме многу добри другари веќе со години, најмногу се сближивме ние преку една театарска представа, кога ја дававме Диво месо. Исто на аматерска база беше, без буџет од општината. Имавме само дозвола да пробуваме, имавме простор, имавме волја пред се, имавме супер екипа. И така многу-многу се створи една искра едноставно, што сакавме да ја продолжиме и понатаму и по представата. Со тоа што првиот филм што го спомна Марко, тоа е вториот, ме викне и мене, и тој не успеа, но за овој филм дефинитивно си го дадовме сите наши од збор. Едноставно сме екипа од повеќе од 5-6 души, што е многу тешко да се склопиме сите на само на една задача, но кога сите си го дадовме зборот, едноставно останавме сите до крај. И беше многу-многу убаво чувство да се биде дел од таква сериозна, озбилна работа, која воедно представуваше огромно задоволство за нас како млади луѓе, што многу сме големи љубители на уметноста пред се драмата. Так. Како аматери пред се. Николај, кажи ми, многу ретко во денешно време, во изминатата година особено, културата и уметноста и оние кои што работат во овие области имаа можност да сработат нешто, со оглед на тоа дека пандемијата многу-многу го потисна овој сектор и не остави простор тој да биде не само поддржан, туку и физички да се сработат нештата кои што треба да бидат направени со едни големи екипи, како што е и вашата во случајот за еден ваков проект. Може би само ликовните уметници не беа толку потиснати, напротив, испливаа на површина повеќе затоа што нивната работа е индивидуална. Но како се справивте со предизвиците кои ви ги донесе пандемијата и зошто одлучивте сега да работите, а не да почекате, да речеме, бремедна година уште?
Да, па вака, ние најправин особено многу време немаме затоа што поголем дел од наш од нас се студенти. Нели повеќе време го планиравме овој проект, но одлучивме да биде снимен сега баш затоа што една од скриптите кои што ги набраја Марко, значи тие беа три, една од скриптите не бараше многу статисти. И таа скрипта е напишана одамна, но се погоди нели да нема многу луѓе по улиците, да нема по градот и тоа одлично, одлично се поклопи со ситуацијата. Сега нормално сите бевме уплашени за нашето здравје и за здравјето на другите. Имавме во предвид и бевме одговорни, затоа и реков на почеток дека колку што можеше ги почитувавме мерките кои што беа дадени во тој момент и подоцна. Ние, всушност, завршивме со филмот уште пред да се дадат мерките за собирање за 4 лица внатре во стан. Например, јас мислам дека и нема повеќе од 6 луѓе, никогаш не сме се собрале, затоа што нема такви сцени кои што бараат од нас да бидеме повеќе луѓе во една просторија. Она што можам да го кажам е дека на вистина беше тешко да се работи во време на пандемија, зошто затоа што нели и полициски час имаше, па бевме ограничени со време, чекавме да заврши тој полициски час за да може да ги снимиме ноќните сцени. Вака не можевме, немавме слободно движење, бевме ограничени, но подоцна се поправи ситуацијата после првиот бран на короната. Така да мислам дека завршивме интересна работа. Особено голем предизвик ни беше, рековме дека ќе ја завршиме ова работа сега затоа што културата е најмногу погодена, посебно во градови мали како Куманово, и сметавме дека мора нешто да се направи на тој план. Побаравме исто така поддршка од Обштина Куманово, од градоначалникот на Обштина Куманово, Максим Димитријевски, и Министерство за култура. Обштина Куманово ни даде поддршка, финансиска. Да, тоа е тој буџет од 500 евра и оваа прилика ја користам да се заблагодарам на нив. Так. Марко, кажи ми во однос на она што се нарекува изборна скрипта, сте имале три скрипти, велиш, односно три сценарија, и во изборот Нивен вие се одлучувате за приказ кој представува психолошка трилер драма. Зошто баш се одлучувате за приказ наспроти другите две сценарија? Па сега ние сме обожуватели на сите жанрови на филм и секако би сакале да имаме прилика да ги пробаме сите, но оваа сценарија во почетната фаза не беше ниту драма, ниту трилер, ниту мистерија, туку беше една љубавна приказка помеѓу дечко и девојка, која што на мене Николај и на нашите пријатели ни се многу свиѓаше. И кога спати Николај од Русија, тогаш веќе бевме спремни да почнеме со препродукција. Во тој момент ни текна дека еднаш ние се договоривме дека кога ние ќе работиме било како филм, дали долгометражен или краткометражен, секогаш ќе работиме некои по-морбидни, да кажем, теми, така по-депресивни, и тогаш заедно со него го сменивме, големиот дел од сценариото го сменивме, но можам да кажам дека 30% од тој прв нацрт остана во задњата верзија на сценарио и во филм. Дали сметате, Ивана, дека токму ова беше правилниот избор сега да го работите? Дефинитивно да. затоа што како што веќе кажа Николај, ние пред се сме студенти, имавме многу други приоритети пред да се истакнеме на тоа, нели, културно ниво. Но кога веќе се појави можноста, кога веќе се споевме група на луѓе кои имаат многу голем голема амбициозност, многу голема страст, многу голема волја за работа, за да имаат пребаво искуство со нас,
тоа ми беше на мене доволно за да целосно се впуштам во проектот и да уживам во секој мал дел од сите сцени и сите зад сцени и така. Секогаш најголемиот предизвик, Ивана, еве, нека ми остане во кадар, значи, секогаш најголемиот предизвик за луѓе кои што се сакаат да се занимаваат со глума е едно филмско остварување, но истовремено пак и да се соберете, да направите филмско остварување е и најтешко, затоа што комбинира неколку аспекти од културата и од уметноста, различни медиуми во себе содржи, и дали сметате дека на тој предизвик вие одговоривте сосема одлично? Ние, да, сметам дека одговоривме сосема одлично, затоа што ние многу се, целиот труд го вложивме тука, за едни аматери пак мора да потенцираме, бидејќи, нели. Ние дефинитивно ги жртвувавме и своето време, ги жртвувавме своите слободни активности. Воедно имавме договорено да не кажуваме, да не споделуваме детали околу филмот, така да беше малку потешко. Никаде не има прочитано ништо се додека не излегува информациите дека се завршиле со снимање. Да, да, тоа беше договор за да не даваме повеќе детали, туку само да се знае, затоа што е многу тешко да се избегнат прашањата зошто те нема дома толку често и зошто не одиш кај баба на ручек и такви ствари. Затоа моравме да... Сакаш да ми кажеш дека и домашните ваши не знаеа? Па не знае во детали, барем кај мене. Знае од прилика дека нешто се случува, дека нешто убаво се случува, но не им беше дозволено да знаат многу детали околу таа тема. Ова било супер изненадување. Марко, твоето мислење за ова? Дали одговоривте на предизвикот? Па дефинитивно се потрудивме од како што рече ти, има повеќе уметнички страни во еден филм. Ние уложивме труд во сите тие, како што реков и на почеток, секој од нас носеше повеќе капи, така и сега во постпродукцијата. Така. Николај, ми остане уште тебе да те прашам. Значи, со оглед на околностите кои што ги имавме и со оглед на тоа дека ние сме пред се аматери, сметам дека е успешна работата. И тоа повеќе од успешна, затоа што, како што рековте на почеток, едно филмско остварување не може да направат ниту професионални актери или некоја професионална екипа, а камоли пак аматери за долгометражен филм, кога станува збор. Така да, да, дефинитивно, успешно. Како ви е планот сега, Николај, за блиска иднина? Значи, кои ви се идеите? Еве, супер, најавивме дека има филм и веројатно сега и гледачите и оние кои ве следат и на социјалните мрежи, откаде што открив дека сте го завршиле филмот, ќе се прашаат каде ќе го гледаат филмот. Значи, како ви е планот сега? Сигурно имате некој план за постпродукција, да се заврши сето тоа, па потоа и маркетиншки да може да стигнете до се поголема публика. Да, јас надевам дека филмот ќе биде завршен до јуни, евентуално јули, и дека ќе биде прикажан тука во Куманово, значи што се однесува до Куманово. Премиерата мислам дека би требало да биде во Центарот за култура Трајко Прокопиев на Платно. Меѓутоа, тоа секако не е договорено, тоа е само план. Јас се надевам дека тоа ќе биде случај и за другите градови низ Македонија, дека ќе добиеме поддршка од киносалите или не знам, од центрите за култура каде што има платно, каде што може да се прикажува. И да, цената нормално ќе биде символична. Ние сакаме пред се да има гледаност за да видат луѓето дека постои потенцијал, дека младите луѓе можат. Тоа ни е главната цел со овој филм, посебно нели во време на пандемија. А уште поинтересно е дека дејството на филмот внатре во него, еве ексклузивно можам да откријам за ТВ24, е во време на пандемија. Значи, сценариото е прилагодено плюс за време на корона криза се случува.
Така да, еве еден мал детал кој што можам да го откријам сега, ексклузивно за тебе и за телевизија 24 вести. Одлично, многу брзо сте реагирале, морам да признаам, за да се приспособите и при тоа да го имаме првото остварување кое што е ептен актуелно. Извините, прекинав, продолжи. Да, не е проблем. А што се однесува, доколку тоа не биде можно да биде прикажано во киносалите, тогаш ние ќе го ставиме на некоја од платформите на интернет, например, може би и YouTube, може би ќе одлучиме и таму, меѓутоа сега за сега не сме планирале, затоа што има уште време пред нас, уште долг процес има, сега моментално се прави музиката, се прават песните за филмот, бидејќи сето тоа е авторско, ништо не сакаме да земеме од некој друг, сакаме да создаваме сами, затоа што ние имаме потенцијал како млади во Куманово, имаме музичари, имаме не знам какви се не уметници, и сакам сите да бидат вклучени, сите да покажат што знаат. Марко, кажи ми, дали сите во екипата кои што сте вклучени, зборувам сега за оној актерски дел, онаа екипа пред камерите, но и оние зад камерите, бидејќи јавноста многу ретко знае дека и луѓето што работат зад камерите имаат своји катедри на Факултетот за драмски уметности и на други сродни факултети кои работат на постпродукција. Дали сите вклучени во екипата, без разлика пред или зад камерите, сте поврзани некако со драмската игра, со филмската игра? Дали сте студенти сите по овие сродни факултети или Факултетот за драмски уметности? Николај, знам дека е во Русија, колку што се сеќавам од читањето, но не знам за другите. Па, мислам дека никој освен Николај не оди на никој факултет за ништо навистина? Површено. Да. Предобро. Добро? А значи доаѓате скрос од различни бранши, од различни факултети? Не, единствено, еве тука јас ќе кажам, единствено Ајде. Никола Петровиќ, кој што сите го знаат тука во Куманово како Чапо, тој студира на ЕСРА, значи Добро. На приватниот драмски факултет во Скопје. Единствено тој е студент на актерска игра. Сите други сме аматери. Так. Во оваа област, значи никој од нас не е студент на факултет за драмски уметности, дали во Скопје или некаде другде. Не, да. Никој од нас не е. Например, јас во Русија студирам меѓународни односи. Тоа што сакам да студирам режија или актерство е план за во иднина, за следната година, но сега за сега е само план. Па добро, не ти е многу далеку сферата на меѓународните односи и актерската игра. Ке видиш тоа понатаму кога ќе те бараме за експерт за подносите меѓу Македонија, Западен Балкан и Руска Федерација. За тоа да си бидеш сигурен. Ивана, кажи ми, кој е најмлад, кој е највозрасен член во екипата, каков ви е распонот на години? Мислам дека најмладите се од 2003-ја. Добро. И мислам дека тоа е... Тоа е 17 години. Да, тоа е... Браво. Мислам дека девојчето што цело време е со Марко зад камерата, Марта Стефановска, таа ја удира клапата пред секоја сцена, таа е одговорна за која сцена се снима, по кој пат се снима, која меморијска картичка е во камерата. Е, верувајте ми, навистина треба да има човек тоа да го прави. Дефинитивно, да. Има многу ситни задачи што се многу-многу важни кога се зборува за правење на ваков сложен процес, така да мора да има по еден посебен за секоја тие задачи. Така да, дефинитивно, без неја не можеше да продолжи филмот, дефинитивно. Затоа морам да потенцирам дека еден од најголемите трудови ги вложија таа и дечкото што одржеше микрофонот, Иван. Да. Затоа што тие мора да бидат присутни на секоја сцена, без разлика дали се во неа или не се. Што нивната работа на моменти беше многу покомплицирана од нашата. Ние, например, актерите, имавме да жртвуваме време за спиење и одмарање, додека тие мора да жртвуваат време за се. И дефинитивно вреди да се потенцира дека многу дека без нив не можеше да успееме никој од нас. Марко,
ниту едно филмско остварување или остварување кое што се однесува за прикажување на екран или на платно, се едно, не може да помине без музика. Дали користевте нечија музика или имате своја авторска? Како што рече Николај пред малку, ние се одлучивме да не користиме никаков авторски материјал во нашиот филм. Значи, самата музика што иде во позадина, тоа ќе биде исто оригинална музика, правена од страна на нашиот композитор Јован Цветковиќ. Дури и музиките кои што се наоѓаат во позадина, како што се на некоја журка или на радио, и тие ќе бидат исто дури така. Дури и тие ви се авторски? И така е. Браво, одлично. Ајде малку сега околу тематиката. Ние сме кај нас научени во Македонија да се занимаваме исклучиво со народни носи, со тешкоти од минатото, да тука да се жалиме колку Македонија е сирота и сиромашна, и кога луѓе не гледаат од надвор, имаат представа за нас дека ние се уште јадеме од сини, дека немаме ни фрижидери и слично, и затоа може би сега веќе со додуша со дигиталната ера тие работи се променија, но во суштина секогаш се зафаќаме за тегобите од минатото. Почнавме последните години да правиме филмски остварувања кои што се малку поразлични и тематски и слично, но во суштина секогаш нашиот избор за филмски остварувања е тежина. Што е она што вие го одлучите да го направите? Дали допирате малку кон оној прохоливудски сенс, или пак сепак се држите до тежината кај нас тука? Да, значи, ние баш тоа сакавме да го избегнеме. Тоа кое што е нашето македонско, условно речено. Исконското. Да, затоа што мислам дека на луѓето им е доста од политика, од историја. Мислам дека сакат да видат нешто ново, нешто современо, нешто интересно. И затоа одлучивме скрос настрана да ги тргнеме сите такви проблеми и да почнеме да се занимаваме со нешто суштинско за нас, младите, кое што е важно. Например, самата тематика на филмот е психолошки трилер и мистерија. И сега, да, ние имаме филмови кои што имаат такви жанрови и се трудат, меѓутоа пак носат некакви долгови од минатото, нели, така да се изразам. Но она што е важно да се каже е дека сакавме да направиме нешто, ајде да речеме, странско или американско, а да биде тоа наше. И затоа се одлучивме на ваков чекор, за да може малку да внесеме промена, да излеземе од некои рамки кои што веќе ги имаме поставено како уметнички свет тука во Македонија. Така. Марко, во однос на ова што го зборуваше и Николај, гледам дека автентичноста ви е многу важна и дека се грижите во однос на тоа се да биде авторски и автентично. Веројатно, може би Николај спомнал на почетокот, а не сум слушнал, но да повториме сакам и сега во овој дел. Јазикот кој го користите во филмот е на диалект кумановски, и дали ќе имате титул за сите ние што не разбираме кумановски? Па, секако би требало, ние веќе имаме спремно луѓе кои што ќе го преведуваат филмот на повеќе јазици. Тоа е точно дека се зборува кумановски, бидејќи самата приказка на филмот се случува во Куманово и ликовите во филмот исто така живеат во Куманово. Морам да ви кажам дека бев многу среќен кога прочитав дека на кумановски го играте филмот, затоа што најчестиот диалект и многу ретко, многу често некористењето на литературниот јазик е скопскиот диалект, и вака ова ќе биде едно навистина големо освежување. Кажи ми нешто повеќе околу делот на екипата која што работеше. Кои беа најголемите предизвици со кои што се соочивте за време на снимањето? Дали ви се јавија проблеми каде што рековте, аман, доста е, веќе нема да работиме, не може ова, не оди вака, или пак немавте такви моменти? Па, многу, многу малку такви моменти на почетокот, бидејќи многу, многу стварите што испланиравме не стигна
како например дело до премата кое што ја купивме не успеа да стигне на време, ние моравме да почнеме со главна фотографија во јули. Така да само во таа ситуација имаше такви проблеми, но тогаш се одлучивме да ги одложиме сцените за кои што треба специфична опрема и ги снимивме подоцна. Така. Ивана, дали мислиш дека после ова искуство, еве бидејќи спомна Николај дека освен Никола никој друг не е поврзан со факултети за драмска уметност, дали мислиш дека после ова искуство ќе сакаш можеби да се преквалификуваш и да се префрлиш за драмска уметност? Можам да кажам дефинитивно да, затоа што барем од неколку души што имаме правено муабет за тоа околу факултетите пред да се запишеме и такви работи. Многу од нив, мислам, луѓето што се во овој филм заедно со нас, со нас троица тука, има желба да се запишат на ФДУ. Многу од нив и не успеа. И затоа, меѓу кои бев и јас, и јас имав таа опција да запишам на ФДУ, по потоа се одлучив за музичка академија и на крај бидна безбедност, одбрана и мир на филозофскиот факултет. Многу, многу сроден факултет, добро? Значи, и таму има меѓународни односи, морам да кажам. Епа, добро, затоа реков сроден, тоа е. Да. Марко, ти што студираш? Мо? Велам, ти што студираш? Јас тренутно ништо не студирам, јас работам онлайн. А, онлайн, да. И тоа е сродно. Се е сродно. Во овој дел ме интересира за крај, некаде сме при крај на интервјуто. Дали планирате нешто ново наскоро да се соберете да работите? Значи, со оглед на ситуацијата дека нели имаше втор бран на коронавирус и мерките стануваа се поостри и поостри, немаше можност за такво нешто. Меѓутоа, ние сме во комуникација и веќе планираме да снимиме еден краткометражен филм кој што ќе биде од она алтернативна уметност, значи која што не е вообичаена тука за нас, и тоа ќе биде интересна тематика и планираме да учествуваме на филмски фестивал кој што се одржува секоја година во април тука во Куманово, организирана од фотографското кино студио Козјак. Добро. Инаку на тој фестивал учествуваат филмови краткометражни од повеќе земји, од скоро сите земји, дури и од САД. И е доста познато, особено на интернет, тој фестивал е многу познат, така да планираме да учествуваме на него. И би сакал сега само да ве прашам сите тројца за крај, дали сметате дека тука во Македонија не се оддава многу простор не само на младите уметници, туку на културата и уметноста воопшто? И затоа човек еве мора да наоѓа алтернативни начини и со својата амбиција, па макар и без пари, да сработи идеи кои што тлеат, а треба да бидат сработени и сакаат. Да, дефинитивно мислам дека премногу простор и премногу внимание на уметноста и на културата од нашите институции, државни институции, не се придава важност. Ова сега што се случи со општината е исклучок. Меѓутоа, сметам дека тоа треба да биде повеќе, треба да биде подобро, затоа што ние имаме многу млади таленти кои што не ги почитуваме, а тоа допринесува за имено и нивно иселување од тука, затоа што тие си го бараат патот некаде во друга земја, каде што ќе бидат многу повеќе почитувани и многу повеќе ценети. Така да мислам, да, апелирам до институциите да посветат повеќе време. Марко, твоето мислење? Јас се сложувам со се што рече Николај, можам да додадам дека на крајот љубовта и страста према стварите што ги работиме се најбитни покрај се, така да ќе се најде начин да се успее. Така, Ивана? Јас се сложувам со тоа што дефинитивно имав шанса во животот да зборам онака за слободно, например, во чаршија, во кафик, например, случајно ќе дојадам муабетот за
каква уметност се, со каква уметност се занимаваат младите и какви способности чуваат во себе и некои од нив не сакаат воопшто да се трудат да ги искажат затоа што убедени се дека нема каде, нема простор, нема да биде ценето. Делумно се и во право, што е многу жалосно затоа што имаме навистина неоткриени, невидени таленти музички и ликовни и секакви, секакви што се зборува за, мислам, што се днесува до уметноста. Така да навистина е жалосно што немаме простор, али дефинитивно се сложам дека треба да има. Ништо нема да ни откриете филмот за што се работи, ќе треба да чекаме до јуни? За филмот можеме да откриеме сега за сега дека се опфаќа тема на истражување на субјективна реалност и дека е исполнет со филозофија од Фридрих Ницше. Одлично. Ова веќе навистина ми се допаѓа. Информацијата што ја даде Николај во делот на приспособување на коронавирусот и спомнувањето на Ницше, морам да признаам дека навистина сега веќе сум во исчекување и очекувам да ме известите кога ќе биде завршен да дојдам во Куманово да го гледам. Благодариме што не покани во твојата емисија и поздрав до тебе и до твоите гледачи. Благодарам. И се надевам дека повторно ќе се видиме. Благодарам. Благодарам Николај, благодарам Марко, благодарам Ивана, што одвоивте тројцата време од Сабајлево да се дружите со нас и на гледачите на телевизија 24 и оние кои не следат во живо преку Facebook на стримот. Така што ви благодарам и ви посакувам многу успех и навистина очекувам многу од вас во иднина. Николај, за тебе ти кажав за меѓународните односи, еве Ивана веќе имаме тука можност, а што се однесува до онлайн работење, Марко, сигурно со тебе ќе се искомуницираме. Да, инаку Марко не кажа дека работи на игри, видео игри, компјутерски дизајнере, што исто така е поврзано со уметноста. Затоа реков, ќе се искомуницираме. Ви благодарам многу на тројцата. Благодарам и на тебе. Ве поздравувам и бидете амбициозни и понатаму. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше интервјуто кое што го правевме со дел од екипата на аматерскиот филм Приказ. 150 минутен долгометражен, тоа е навистина долгометражен филм, кој што, еве, слушнавте веќе на крајот во делот на тоа што представува идејата за неговото остварување. Сниман за време на пандемија, приспособен на она што се нарекува корона криза и да видиме до јуни кој ќе чека, јануари е сега, за да може да го погледнеме, ако ништо друго, барем во Куманово, Трајко Прокопиев, ке имаме можности, ако се сменат работите, малку мерките да ги тргнеме, па да се собереме како луѓе, како некогаш.